Треба ли социјалните мрежи да бидат место за информирање и вести? Беше темата на регионалниот дебатен турнир кој вчера и денеска се одржува во Штип. Во организација на Фондацијата за развој на локалните заедници, а со поддршка на Цивика Мобилитас. Слушнавме многу квалитетни дебати, многу квалитетни аргументи. Најмногу се говореше за тоа дека социјалните мрежи во денешно време претставуваат простор каде што младите најмногу го поминуваат своето време и како такви тие претставуваат простор за комуникација и овозможуваат многу брзо ширење на информации. Освен што младите сметаат дека социјалните мрежи треба да служат како средство за информирање, тие и најмногу им веруваат кога во прашање е политичкото информирање. Постоеше таков аргумент каде што тие сметаат дека најбрзите информации кои што се однесуваат во политика ги добиваат токму преку социјалните мрежи, а исто така истакнаа дека и сметаат дека информациите кои што се поврзани со политика, а се наоѓаат на социјалните мрежи, се поверодостојни за разлика од оние кои што се наоѓаат на телевизија и на радио. Инаку, дебатниот турнир се одржува втора година по ред, а учествуваат 40-тина учесници од Скопје, Велес, Неготино и Штип. Дебатите се одвиваа во четири фази, а во финалето денеска настапуваат два тима, од кои за победничкиот тим следува пехар и признанија.